По катастрофалниот пожар што ја зафати околината на езерото Младост и уништи 40 хектари драгоцена шума, кон крајот на минатата година, Општина Велес организираше масовна акција за пошумување. Во акцијата беа засадени 13.700 садници, од кои 2700 беа обезбедени од донатори кои самите ги засадија садниците, а Општина Велес обезбеди средства за набавка на 11.000 садници, кои ги засадија учесниците во акцијата. На оваа акција и претходеа мали акции на засадување на 30 садници од страна на претседателот на Република Северна Македонија, господин Стево Пендаровски, како и на ученици од Република Романија, кои донираа сопствени средства и засадија 96 садници, заедно со учениците од општинските основни училишта Блаже Коневски и Рајко Жинзифов. Садеа извидниците, акцијашите, ротаријанците, бизнис заедницата, вработени и добронамерни граѓани на кои езерото многу им значи. Првите резултати денес се тука, скоро 100% од садниците се зафатени. Садниците се раззеленети со добра виталност и добар развој. Од Општина Велес известуваат дека со помош на ЈКП Дервен оваа недела се започни со монтирање на хидрантска мрежа на пет локации околу езерото. Мрежата ќе се искористи за наводнување на садниците и за превенција од пожари. Во околината на езерото во тек е реализацијата на еден од најзначајните проекти за развој на туризмот во државата, проектот Смарт езеро Младост. Со цел да се зачуваат садниците засадени во околината на езерото, сите учесници во акциите и сите граѓани треба да имаат во предвид дека ни претстои најтешкиот период, садниците да го издржат првиот налет на високи летни температури. Од Општина Велес исто така најавија дека при крај се со завршните зафати за приспособување на салата Бели мугри во кино сала. Задутре пристигнува нова најсовремена опрема за дигитално кино. За многу кратко време ќе имаме дигитално кино во нашиот град.